Скелињата се наместени, работници врват на сите страни и покрај работната атмосфера, опожарениот дел на Глобал е неверојатно мрачен. Најголемиот дел од отпадот е изнесен, но таму постојано се создава нов смет со текот на градежните работи. Работниците кои што ги затекнавме на терен велат дека работата добро оди. Во опожарениот дел на трговскиот центар Глобал во моментов се работи на повеќе локации, од кровот кој што има потреба од санирање и замена на оштетените делови, па до подножјето, каде што веќе се монтираат дел од излозите на опожарените продавници. Трговскиот центар се опожари пред месец и половина, на 2 јануари. Глобал ќе се враќа во живот со заеднички акции на општински и државни институции, сопствениците на дуќаните, но и фирми кои што се понудиле да помогнат. Половина од трговскиот не беше опожарен, но и таму имаше штети од чадот и гасењето. Овој дел и физички е одделен од изгорениот и веќе е во функција.